На овие локални избори настапувате под слоганот «Храбро за промени». Вашата програма на Словена Инвестра содржи 10 точки. Кои се тие и што предвидувате за локален развој на општините? Фокусот на локалните избори на Интегра Македонска конзервативна партија е квалитетот на животот. Тој мора да биде подобрен. 30 години македонскиот народ и сите во татковинава Македонија живеат во едно сивило. Државата тоне, буџетот тоне, се сме позадолжени, животниот стандард е многу низок, квалитетот на животот е во опаѓање. Тоа е силен економски притисок, под економска принуда младите да се селат во странство со бугарски пасоши. И оттука Интегра на овие локални избори реши да се фокусира на таа точка. Поставивме високи генерални цели и задачи, одредивме квалитетни научно-теориски издржани стратегии и политики, и нормално мерки и инструменти за остварување на тие политики. И со Инвестра 2021 целиме брзопотезно покренување на замајецот на создавање на материјално богатство во семејствата. Го одбравме така наречениот бонанца модел, тоа значи брзопотезно креирање и создавање на услови за кревање на материјалната основа на семејствата. Збориме на секој поединец, на секој индивидуа. Што тоа значи? Тоа значи дека со низана мерки и инструменти, ние одредивме 10 лоста на кои што брзопотезно ќе создадеме услови да се поттикне творечката енергија кај младата популација и особено фокусот е на микро, мали и средни бизнеси. Имате големи ветувања, како планирате да ги остварите истите проекти кои што се зацртани и што е она што кандидатите за градоначалници од вашата партија можат да го понудат, а не можеме да го видиме кај останатите против кандидати или да е реализирано од страна на актуелните градоначалници? Ако настапите во животот, па ако сакате и во политиката со вредност, доблест и интегритет, нормално е да имате политичка волја и ревност со се свое, со сето знаење, умење и вештини, со сите лидерски тимови да се ставите на располагање на државата и на нацијата да направите пресврт на политичката цена. Што е основното? Основното е државата да го намали јаремот, да се симне од плеките на луѓето, да ги симне овие извршители кои што ги веднат главите на луѓето по улица, кои што не може да остварат екзистенција за своето семејство, ниту да остварат амбицијата на своите деца. Значи, јаремот, намалени даноци, намалени давачки према државата, државата треба да е невидлива, што понеприметна, луѓето да можат во полна слобода творечки да се кренат себе си. Значи, намалени даноци, намалена регулатива, што помалку регулатива во државата, дерегулацијата е основата каде што вие можете да го исправите овој творечки човек во Македонија. Тие млади луѓе, тие микро, мали и средни бизнеси, мора да им го симнете јаремот и државата да ја престроите во слуга, да подметне рамо, да подаде рака, да ги крене тие луѓе. Едноставно, со се свое, со сите ресурси што ги има државата, со сета благодат од Бога, мора да се создава додадена вредност. Ако ме прашувате конкретно, зошто крововите на секое семејство и домакинство, зошто дворовите не бидат ставени во функција да се додадена вредност за семејниот буџет? Зошто не го радикално промениме законот за енергетика и не дозволиме до 50 киловати да се искористат кровните и дворните површини? Не еден член, тој е како 20 нови членови да носат нов буџет во семејството, наместо да одат на запад да работат за туѓи бели дворови. Тој ресурс што ни од Бога даден, крововите на домовите и дворовите, со фотоволтаици, значи ги претварате во мини микро трговци на електрична енергија, им давате лиценца и апсолутно нели со локалниот развоен фонд Инвестра, кој што ние го планираме како Интегра, кој што повторно ќе биде на база на еквити, после 5-10 години мора удело да се врати таму каде што е вложен. Тие фондови до една третина ќе станат партнери на секое домакинство. Како вие лично ја оценувате моменталната политичка клима во земјава и дали сметате дека на овој изборен циклус нешто е подобрено во однос на демократијата и транспарентноста? На дното сме по сите достигнувања на планетата Земја со овие две партии 30 години, со Социјалдемократскиот сојуз и со ВМРО-ДПМН. На дното на планетата Земја сме по сите можни достигнувања, а на врвот сме по секое зло, по број на рецепти за антидепресиви, по број на самоубиство, по број на разводи и на абортуси, на секое зло сме на прво место на планетава Земја. Оттука, тоа ни кажува дека народот мора да се охрабри за промени. Затоа е слоганот «Храброст за промени». Секој треба да се свести дека овој живот му е бесценет. Бесценета вредност дадена од Бога. Овие 86.400 секунди што ни ги дава Господ како дар, што ги инвестира во нас во едноденно ноќе, не смееме залудно да ги трошиме во бесплодно очекување
на овие безумни политички партии кои што изнесува милијарди повеќе од 30 за овие 30 години. Треба да се прекине таа линија, тоа тонење треба да се прекине, сега е шанса нацијата да погледне на нови политички визии. Интегра претендира да го заземе тој простор, затоа што сме наистина нова политичка визија, сме нови ликови во политиката, имаме ревност за својот народ и за татковината, знаеме и умееме како, и сакаме да го храбриме овој народ да гласа за број 20, да ја подржи Интегра, Македонска конзервативна партија, за да отвориме еден замаец на таа творешка енергија на младата генерација, на сите овие микромали и средни бизнеси, да покренеме татковината едноставно, да отвориме процес на создавање на додадена вредност и да го прекинеме ова тонење од овие две погубни црно-бели политички партии, Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ во изминативе 30 години.